Седум кандидати за претседател, но велат дека еден ќе ја управува државата. Денес анкетираните штипјани велат дека очекуваат од претседателот да се грижи за народот и да мисли за граѓаните, особено за пензионерите, да им се покачат пензиите, да се обезбедат лекови и услови за живот. За да мисли за народот, а не само за нијените фотељи, нека мисли и за народот малку. Има многу сиромашни луѓе. Има изнемоштени. Ете, ние, на пример, со малите пензии по 13.000. Како мислите да прекараме? А он по колку? 5% на пензионерите, а за ние 85%. Не се согласуваме тоа. Кој да е, да биде успешно за младите, да се врнат младите од странство. Плус тоа, викам, за нас старите да се покача некоја пензиичка и друго ништо не пожелуваме. Само тоа да е. Како и до сега, убаво. За вас младите да биде поубаво. Без разлика кој да е, очекувам да ги преземе работите како што треба, како претседател на сите граѓани, без разлика од која партија е. Тоа очекуваме, се најубаво му пожелуваме, било кој да се избере. Останатите велат дека досега од претседателите немале никакви резултати, па затоа и во иднина не очекуваат. И до сега не се имале резултати претседателите, па не очекувам ни од овие. Велат дека без разлика кој ќе биде претседател и која политичка партија ќе ја застапи, важно е да се работи и да се подобрат условите за живот во нашата држава, со што и ќе се намали бројот на иселени, а младината ќе остане овде.